vidim vam malo kroz ovog jedna. Skrepim ovo zajedno, ćemo počnemo zajedno da ga sturkamo do kraja. Samo napred, samo napred. Zdravo, živo, dobro. Prvo vam je za aktualnite problemi, da znate ti, nema promet, narod nema panika. Ovo mora da se menuje. Ej, vera, ovo smo se ovo sada. Žao si je. Dobar den, dobar den. Najlije работа на сите. Дали господ повеќе ефект има од работата? Повеќе просто. Ај, видиш што добар за ви. Ви тоа што. Добро, ставаме на шано. Своја кучина не иде. Своја кучина не иде. Знам за кој тоа беше. Ќе менуваме ли? Ќе менуваме многу, многу, многу. Што е многу, многу е веќе. Нема нема кадо не дишам. Со Господ напред. Со Господ напред и жола. Со народ. Со народ. Заедно. Заедно. Од нам поле од нам. Пост давате живи здрави другари, ајде ми работа заедно да бидеме. Малите и средни фирми, во кои што се за најетите и за најчинството, се иднината на државата. Тоа е една од различностите кај нас, како концепт на опозицијата, така да го кажам, Сдружени сите, за разлика од тоа што државата го прави. Ние мислиме дека поддршката директно на огромен број на мали фирми е драгоцена 10 кратно повеќе отколку на мал број огромен. Мислам после сето тоа што макарони дека може да нешто стане од тоа да биде позитивно. Јас сум уверен дека може да биде на земја за почет. Кој што секој си го најзнаме. Ќе го викнеме. Па да дојде. Драго ми е што започна.